Жителите на Ангелци и Пеперево ќе може да ја подмират таксата за приклучок на фекалната канализација на Рати. Олеснувањето при плаќање на оваа давачка била донесена на управен одбор на ИП Турија со цел жителите да имаат можност да го подмират давачката, а да не почувствуваат терет на домашниот буџет. Имено, жителите најпрво ќе плаќаат 50% од целосниот долг, а потоа остатокот ќе можат да го платат на 12 рати. На повеќето средби кои ги имавме со граѓаните од населените места на територијата на општина Василево, беа побарани повеќе услуги, меѓу кои беше и приклучокот на системот за одведување на отпадни води да се направи на рати. Според барањата кои ги имаме од граѓаните, претежно од населените места Ангелци и Пеперево, кои веќе имаат можност за приклучок на системот за одведување на отпадни води, односно на системот за фекална канализација, веќе е донесена одлука на управниот одбор на комуналното предпријатие дека тоа можат да го сторат уште во текот на утрешниот ден, можат да го сторат на рати. Со тоа што првата рата ќе изнесува 9000 денари, а остатокот од ратата 9000 денари ќе можат да го платят на 12 еднакви рати. Затоа ги повикувам сите граѓани кои се заинтересирани да се приклучат на системот за одведување на отпадни води, тоа можат да го сторат и на рати во текот на наредните денови. Овој систем за фекална канализација се состои од главен колектор за населените места Василево, Градашевци и Ангелци во должина од околу 4500 метри. Фекалниот канализационен систем за населеното место Ангелци е во должина од околу 7900 метри и прочистителна станица на река Струмица кај населено место Пиперево. Средствата за овој проект во висина од над 29 милиони динари се обезбедени преку Министерството за транспорт и врски и од Европска инвестициона банка за проектот за водоснабдување и одводнување на отпадни води.